Попладне во Вашти пристигна помошта која во хуманитарната акција на Канал 5 во рамките на вчерашната неколкучасовно отворена програма граѓаните на Скопје и Македонија се одзваа на повикот да помогнат и доаѓајќи лично во телевизијата донираа за настраданото население, чии куќи и покутинина беа поплавени во Лакавичкиот, Карбинскиот, Кочанскиот, Пелагонискиот и Прилепскиот регион. Камионот пон со облека, конзервирана храна, чиста вода за пиење, обувки, средства за лична хигиена, кибење и други необходни предмети потребни за нормален живот се паркира пред зградата на општината. Ние како општина упатуваме огромна благодарност за сите граѓани на Република Македонија, за сите физички и правни лица кои што се вклучија во овие хуманитарни акции, а посебно благодарност до Канал 5 како координатор на целата оваа хуманитарна акција во која се собрани храна, вода, облека, обувки, постелнина и сето ова понатаму ќе биде дистрибуирано до сите оние наши сограѓани на кои им е најпотребно. Она што граѓаните несебично го донираа како помош, Штипските општински власти од утре ќе го дистрибуираат во Лакавичкиот регион, каде местното население од повеќе тамошни села најмногу го почувствува гневот на природата.